Тунискиот квартет за национален диалог е добитник на годинешната Нобелова награда за мир, како што беше образложено, за напорите за стабилизирање на политичката ситуација во Тунис. Нобеловиот комитет наведува дека овој квартет е заслужен за изградбата на демократијата во Тунис по Јасмин револуцијата во 2011 година. Председавачот на Норвешкиот Нобелов комитет, Каци Кулман, при денешната објава во Осло, истакна дека квартетот овозможил во Тунис да се етаблира уставен систем на владеење со кој се гарантираат фундаменталните човекови права за целата популација, без оглед на политичките убедувања, полот или верата. The quartet was formed in summer of 2013. Квартетот беше формиран во летото во 2013 година, кога демократскиот процес беше во опасност од пропаѓање поради политичките убиства и масовните социјални нереди. Квартетот етаблира алтернатива, мирен политички процес во време кога земјата беше на работна граѓанска војна, изјави Кулман. Во Тунискиот квартет за национален диалог се Туниската конфедерација за индустрија, трговија и занаетчиство, Тунискиот синдикат, Туниската лига за човекови права и Националната асоциација на туниските адвокати. Во октомври 2013-та квартетот го менаджирал процесот за медиација, од кој произлезе планот за стабилизација на земјата. Потоа планот беше имплементиран, а во 2014 година беа одржани парламентарни и председателски избори. Нобеловата награда за мир во вредност од приближно милион долари ќе биде доделена во Осло на 10 декември. The Norwegian Nobel Committee.